Откако полицијата во дискотека во Кавадарци откри дека сите гости кои излегле биле под дејство на алкохол, МВР продолжува со успешните акции. Честитки од нашата редакција за ова откритие. 48 испотени граѓани е билансот по последната акција на МВР во фитнес центар во Капиштец. Јави на пресот после проверката министерот Спасовски и најави засилување на контролите и во други сфери од општеството. Како што вели тој, ова се поразителни резултати, затоа што многу од граѓаните излегувале испотени од фитнес центарот, што може да доведе до преладување, настинка, грип и уште полошо преградка со некој кој не е испотен и да настане незгодна ситуација. Од МВР и Министерството за здравство апелираат граѓаните да не излегуваат испотени.